Триминутната снимка за наводните договарања од случајот подкуп на премиерот Зоран Заев, која беше објавена на YouTube, денеска беше презентирана во судница во Кривичниот суд. Судот констатираше дека на снимката постојат три прекини, а потоа судијата Дарко Тодоровски го праша Заев дали тоа е неговата канцеларија, на што Заев одговори потврдно и дополни дека снимката е нецелосна и на крајот е повторно прекината. По еметувањето, премиерот пред медиумите објасни во кој контекст во снимката го споменува брат му, вице Заев. Господинот Иван Николов е клиент на менувачница Пеон, каде што работи брат. И тука се разговара, добро, ако се во евра парите, што ќе правим? Во менувачница ќе ги смениш и ќе ги однесеш, ќе купиш цементо, бетон, железо, тоа е твое право. Таму се зборува колку милуваш ти пред Господ, тоа е меѓу тебе и Господ. Значи, тие делови се скинати овде. И буквално, кога ќе го изделкате ова, еве како изгледува за јавноста. Но сега и на судот, јас гледам и на јавниот обвинител, му е повеќе од јасно што всушност овде било целта да се постигне преку сечењето на ова видеоснимка и на тој начин презентирање во јавност. Целосната снимка за овој предмет беше објавена во судница пред околу две недели, но иако Заев побара да биде јавно презентирана, апелациониот суд одлучи да биде емитувана за затворени врати без присуство на јавноста. На претходното рочиште, одбраната, обвинителството и судот го испрашуваа премиерот Заев, кој тврдеше дека не примил подкуп и дека станува збор за монтиран случај со цел спречување на објавувањето на политичките бомби. Со денешното презентирање на снимката од YouTube, судот ја заврши доказната постапка за овој предмет. Обвинителката Валентина Беслимовска од судот побара подолг временски период за сериозно да го разгледа предметот и да се подготви за завршен збор, но судот остана на датумот 15 мај и ги задолжи странките да се подготват за завршните зборови пошто ќе следи пресуда.